Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој ги информира сите земјоделци дека во теке аплицирањето за дополнителни директни плаќања за растително и сточарско производство, кои се сертифицирани како органско производство и производство во преод. Крајниот рок за поднесување на барањата е до 25 декември и апликациите се доставуваат со логирање на веб страната на агенцијата директни плаќања е барање. Како што соопштуваат од агенцијата, корисници на оваа мерка се земјоделски стопанства кои имаат сертифицирано растително и сточарско органско производство и производство во преет согласно Законот за органско земјоделско производство, или пак имаат земјоделски површини кои се наменети за зелено ѓубрење или угар во плодоред кој е во функција на органско производство. За оваа мерка корисници можат да бидат и откупувачи и трговци запишани во регистерот на откупувачи на земјоделски производи кои имаат произведено преработки од примарни земјоделски органски производи или производи во преод од домашно потекло или имаат извршено доработка и пакување на самоникнати видови со органско потекло, истите ги имаат продадено или пак вршат трговија за извоз на свежи и преработени органски производи и органски производи во преод од домашно потекло. Вели директорот на агенцијата Никица Бачовски. Барања за добивање финансиска поддршка можат да поднесат и сите земјоделски стопанства кои имаат добиено сертификат за органско производство, и тоа за кофинансирање на трошоците за стручна контрола и сертификација во висина од 50%.